По неуспешната прва средба, жителите на селата Трапчин Дол и Рештан во Кичево, кои протестираа против изградба на дива депонија, денеска се сретнаа со градоначалникот на општината. Тие изразија загриженост дека местото каде што се планира изградба на депонијата е премногу блиску до двете села. Kërkojmë nga ju që nëse ka një gjë të tillë, me shumë dashamirësi të hiqni dorë nga ajo pjesë që mos shkaktohet revolt edhe më i madh tek pjesa e besimtarëve, që më pas e dini se si përfundojnë çështjet tek ne, ose do të ndahen në mënyrë ndërfetare, ose do të bëhet problem ndëretnik, ose do të bëhet problem ndërpartiak dhe kështu me radhë. Значи, да не ги повторуваме истите зборови, ние бараме од вас со најкусен рок еден писмен одговор до нашите барања што ги имаме до општината Кичево. Толку. Градоначалникот на општина Кичево Александар Јовановски неколку пати во медиумите негираше изградба на депонија, а и на денешната средба ги увери жителите дека нема да гради ништо и дека прашањето за депонијата ќе го препушти на Министерството за екологија. Ама ние тоа немаме намера да го направиме на таа локација што мислите вие. Нека си барат живот на Министерство за животна средина, нека си најдат локација, нека ги одземат ингеренциите на општина Кичево, јас се повлекувам, јавно ви кажувам, не ме интересира повеќе и нека прават што сакаат. Значи, кај што ќе си најдат локација, нека си ја градат. Граѓаните побараа писмен одговор од градоначалникот во врска со ова прашање, но тој одби, велејќи дека се чувствува навреден бидејќи тој им го ветил устно и нема потреба истото да го потврдува и писмено.